Trendafil è cresciuto in un centro per l'infanzia abbandonato. Quelli pensavano che lo spirito dei ragazzini diventasse più forte guardando il film di guerra. Però mentre gli altri bambini erano contenti, il piccolo Trendafil si spaventava a morte. Деца, денеска ќе учиме буквата А. А е првата буква од нашата азбука и ја среќаваме... Quel senso di paura si aggraverà negli anni seguenti, al primo giorno di scuola, quando il generale Augusto Pinochet ha fatto colpo di stato in Cile. Trendafil ha fatto l'esame di maturità mentre in Nicaragua scoppiava la guerra civile. Ha conosciuto l'amore della sua vita quando è iniziato il conflitto in Slovenia e Croazia. Ha trovato lavoro quando è scoppiata la guerra in Bosnia. Si è sposato quando la NATO ha attaccato la Serbia. Mentre passavano gli anni, le guerre si avvicinavano sempre di più. Dentro di sé tremava e nel suo cuore Trendafil si preparava alla guerra. Fino a quella primavera del 2001. Pa stvarno, mislim, nervite mi gi skinevte. Zašto ne otvarate, bre? Ja da možem da stanam. Sega će bev nadvor so kalašnikov. Ti ništa ne si propuštila. Od seba ile pukata, ništa ne pogoduvata. Pak si probala da odiš, a? Mi go zema daljinskiot. Aman, bre, mamo, aman, bre. Mi go zema daljinskiot. I po cel dan gleda neke emisije za životinji. Додека надвор патриотите кинат. Мушти гледа жирафи во Африка кретен. Се напи лек од Сабајле? Да беше татко ти жив. Моментално ќе умреше од срам. Хвала ти Боже што го прибра на Африка. Мамо, Трендафил е миролюбив човек. Ма немој, па што се женеше за кепка на воено лице ако га е става од војна? Тој да имаше муда. До сега 5 деца ќе ти направиш. Трендафиле, хајде врати го далинското. Трендафиле! Како крете! Пушти, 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 бре, пушти! Немој да те затрудни, ке родиш крокодил! Ма пушти го, бре, издали ти материна! А, бре, не го моли! Ма пушти, бре! Мамо, ма! Па знаете ли вие колку кошта храна во овие војни времиња? Дай го јајцето. Дай го! Нека ми го даде делинскиот! Трендафиле, врати го далинскиот, маму ви јебем, нервно ќе ме осакатите. А, ете, и комшиите реагираат. Ќе ми платите за ова. Джанго Сапу. Джанго Сапу? Ти се цига најебно, ете. Джанго, лези, Джанго! Джанго, влези му! Джанго, машко, влези! Ти да кипиш, о господи! Джанго! Джанго! Ружо! Како си? Па ете, раскревам по дома, а ти? Па јас, по работа, Ружо. Стварно? Да. А од затвор кога излезе? А, видно тоа, Ружо, сега сум доброволец. За татковината, све. Ако, ако, правилно. Него, Трендафил. Дома е? Трендафил е на бања. Ајде, тоа не се лечи од... Не се лечи. Епа? Ја однесе мама на бања. Баба Сумбула е болна? Спондилоза. Не го види, Ружо, одека јас имам едно писменце за Трендафил. Покана за воена терапија. Резервиста, да се јави до понеделник. Че?
Чабе ти е Джанго, нема тој да се врати до понеделник. Е, добро, Ружо, кад тат ке се врати, така ли е? Не може вечно да се крие! Еј, Ружо, Ружо... Е, Джанго, значи ќе се видите со Трендафил кога ќе се врати, па ќе се договорите. Некогаш. Сигурно ќе се видиме, Ружо. Сега е лесно. Војна е. Е, па ајде, Джанго. Ајде, Ружо. Спондилоза, а? Пичко, една десертерска, мамицу ти имам! Трендафиле, не ме провоцирай, Трендафиле! Ке се лежам, живи мајка ке те лежам! Не се си готов, педече! Стајцо! Ту, пичко масонска! Безбедно. Джанго поставил заседака лифтот, го подмитил хаусмајсторот и го минирале подрумот. Нема шанси да му киднеш. Вчера беа и некои полицајци. Те барат и во резервниот состав на полицијата. Јас им реков да се договорат со војската. Или ваму, или таму. Проба да ме прелажат. Емек. Ако загинеш, наместо една, ќе добијам две воени пензии. Што е сега? Душа не остана во мене, Беружо. Ако ме фатат, нема ли да стигнам до фронтот? Ке си убрам попат. Ајде, нема ова војна да трае долго. Само треба да се подзаскриеме. Ако трпнеме рано се бајле, за саат време сме во Бугарија. Каква Бугарија? На Црно море. Таму сега ќе почне туристичка сезона. Ќе може да се најде работа на Црно. Јас како конобарица, ти како бармен. Мама ќе ни помага. Каква мама? Животиньо безобзирна. Па ти би ја оставил мама да ја бомбардираат муджахедини. Барабо! Па стара жена е бе. Ќе остави нешто укучено, па куќата ќе ни ја запалиш брешите точино една малоумна. Бугарија. Ружо, ќерко, каде одиме вака рано? На море, мамичко, на море. На море, чедо, мамино, онај твој злунчар. Дај прво да го пратимо во војска, валда ќе го убие некоја граната. Немој, мамо, греота е. Зашто греота? Мриз мој устав во Руж. Ружо, ќерко, еве го. Потивко, бре, мамо, потивко! Како потивко? Кај е Джанго? Джанго! Джанго, море, дози! Джанго! Кај си, море, Джанго? Джанго, дојди! Джанго! Джанго, машко! Кај си, Джанго? Кај си, Джанго? Джанго! Джанго! Джанго, кај си, Джанго? Джанго! Буди се, Джанго! Se a te va a funcionare.